Следната година може да биде клучна за решавање на долгогодишниот спор меѓу Атина и Скопје за официјалното име на Македонија, пишува грчкиот вестник Катимерини. Вестникот повикувајки се на дипломатски извори, наведува дека официјални представници во Европа и во Соединетите американски држави сметаат дека може да се отвори можност за решавање на спорот за името во периодот меѓу локалните избори во октомври годинава и претседателските избори во Македонија во 2019 година. Надежите за решавање на проблемот се појавија откако социјалдемократот Зоран Заев со остави влада во јуни по повеќе месечниот политички хаос по формирањето на новата владејачка коалиција, македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров минатиот месец ја посети Атина за да се сретне со грчкиот колега Никос Коцијас, кој пак треба да го посети Скопје кон крајот на август. Друга причина поради која западните дипломати сметаат дека е можно да се најде решение за спорот е повторно засилениот американски интерес за регионот, пред се поради опасноста Русија да се опиде да го прошири своето влијание врз послабите држави како на пример Босна и Херцеговина, пишува Катимерини. Според дипломатски избори извори на кои се повикува вестникот, американските официални представници забележале враќање на прагматизмот во Македонија и сметаат дека властите во Скопје се подготвени да направат компромис. Исто Истовремено властите во Македонија се чини дека се поттикнати од подготвеноста за одстапки и ватина. Особено во Вашингтон се предвидува дека постои прозорец на можности меѓу локалните избори што може да се одржат на 15 октомври 2017-та и изборниот процес за нов председател на Фиром во 2019 Овие 18 месеци ќе пресудат дали коалициската влада на Зоран Заев и албанските партии успеале да се стабилизираат. Ова се смета за необходно, со цел да се избегне можна реставрација на екстремните националисти на Никола Груевски, што може да биде постигнато само ако владата на Заев успее онаму каде што нивните предходници не можеа. Влез на фирум во НАТО, пишува Катимрени. Западните дипломати во сегашната фаза не вршат притисок ниту врзати на ниту врз Скопје за да направат отстапки, но им предложи на двете страни да избегнуваат јавен диалог зова ова прашање, за да не се создаваат преголеми очекувања. Целта е да се преземат чекори од двете страни во текот на наредната година и преговорите да завршат пред претседателските избори во Македонија во 2019 година, кога и Грција ќе се подготвува за обшти избори, пишува Катимерини.